Данокот од 15% на капиталните добивки кој треба да стартува следната година драстично ќе го намали прометот на македонската берза и ќе го намали интересот за вложување не само на домашните, туку и на странските инвеститори. Од македонска берза бараат одложување на примената на оваа даночна стапка што треба да стартува од 1 јануари идната година. Ние сигурно би поднеле иницијатива до Министерството за финансии во кој ќе образложиме потребата за одложување на оданочувањето на капиталните добивки. Тоа е во тек. Ние, наше е да покренеме иницијатива, не сме имале разговори, но ќе покренеме иницијатива и се надеваме дека ќе имаме разговори и дека ќе има разбирање не за македонската берза како компанија, туку за пазарот во целина. И покрај тоа што бизнесмените алармираат дека ова ќе удри врз стопанството уште лани, истовремено кога се воведе и повисоката стапка кај персоналецот, од владата велат дека немале слушнато за ова нивно барање. Прв пат го слушам од вас, ако тоа било денеска, ќе го разгледаме со внимание, се разбира, као и сите други прашања што доаѓаат од комарите и од стопанството. Прометот на македонска берза веќе е намален. Во првата половина од годинава изнесува 60 милиони евра, што е драстично помалку од истиот период лани. Најголем пат има кај блок трансакциите. Со законските измени лани се воведе втора повисока стапка кај персоналниот данок од 18%, но и одложена примена од 2020 година за данокот од 15% за дивидендите, капиталните добивки, закупнините, добивките од игри на среќа, орочените штедни влогови. Стопанството непрестано алармираше дека овие одлуки ќе удрат врз повеќе сектори и значително ќе зголемат сивата економија.